На тренираното возило сега имаме два нови бренда, во издувниот систем и во системот за суспензија, кој е Ragazon од Италија, кои се единствени со хидроформинг системот, значи изработка на издувните системи од еден материјал, каде би трајноста би се зголемила на самите издувни системи, додека Volkswagen од Германија, која трае веќе 100 години во поширок во целиот свет, значи своите ја има своите фабрики има и во Европа и во Америка. Произведува суспензија за сите типови на возила. Конкретно нашето возило кој може денеска да се проба е ставено спорт спирали, каде што би возилото е на намалена висина, неговата намалена висина е за 2,5 сантима, каде може да се осети разликата за која нуди самата компанија Volkswagen.